Ние наистина барахме да биде присутна јавноста се со цел да се види каква е доказната вредност на овој доказ. Во конкретниот случај ние сметаме дека доказната вредност на ова е нула. Повторувам, ова е нула. Нити има кој со кого разговара, некакви разговори, а најбитно од се што нема никаква приватност, а не дај Боже некаква заштита на приватноста. Да имаше такво нешто, ние ќе го баравме. Ако гледате секој ден, ако на ова се заснова обвинението и ако со ова се докажува обвинение и пола снимка е наводно покажување на обвинителот, ние тоа не го знаеме, пола снимка од, да речеме, вкупно 2,5 часа, значи час и половина скоро, со некое лице кое што нити е во диспозитивот на обвинението, нити има некаква врска со овој кривичен предмет. По начинот како се изведуваат овие докази, ја не би бил зачуден и некое лице што поминува на улица да биде викнато и да се утврдува фактичка состојба.